Добар ден, драги ученици! Моето име е Тања Ристоска, наставник во Основното училиште „Димитар Поп Георгиев Беровски“ во Ѓорче Петров. Денес ќе го следиме часот по македонски јазик за трето оделение со наставната содржина „Обработка на песна за 8 септември“. Што треба да научиме? Цели кои треба да ги постигнеме. Да се оспособите да разликувате стих и строфа, да ја разбирате и доживувате содржината на стихотворбата, да ја анализирате песната и да знаете да ја пронајдете римата во песната. Зошто го славиме 8 септември? На овој ден во 1991 година Македонија стана независна држава. Од тогаш Македонија има свое знаме, свој грб, своја химна и претседател. Сега ќе започнам да ви ја читам песната за 8 септември, а вие внимателно треба да ја слушате. 8 септември. Знамиња се веат во секој наш крај. 8 септември, денеска е, знај. И старо и младо од радост блика, го славиме празникот на нашата република. За своја Македонија честитки се гласат, мир, добрина, среќа вечно да ја красат. Нека ни е вечна државата мила, што сите Македонци во прегратка ги свила. Ќе започнеме разговор за песната „8 септември“. За што се зборува во оваа песна? Во оваа песна се зборува за празникот 8 септември. Колку строфи има оваа песна? Оваа песна има четири строфи. Колку стиха има секоја строфа? Секоја строфа има по четири стихови. За што се зборува во првата строфа? Во првата строфа се зборува дека знамиња се веат во нашиот крај, бидејќи се слави празникот 8 септември. За што се зборува во втората строфа? Во втората строфа се зборува дека сите луѓе со радост го слават празникот. За што се зборува во третата строфа? Во третата строфа се зборува дека сите испраќаат честитки за Македонија. За што се зборува во четвртата строфа? Во четвртата строфа се зборува земјата да ни е вечна, зашто сите во прегратка ги свила. Да се потсетиме што е рима. Римата е гласовно совпаѓање на зборовите на крајот од стихот. На пример, оди, води, рече, пече. Пронајдете ги римуваните зборови во песната. Тоа се зборовите знај, крај, блика, република, гласат, красат, мила, свила. Што научивме на овој час? На овој час научивме да разликуваме стих и строфа, да ја анализираме песната и да ја пронајдеме римата во песната. Сега ќе ви зададам задача, а вие треба да ја завршите. Прочитајте ја изразно стихотворбата за 8 септември и потоа илустрирајте ја во вашата тетратка по македонски јазик. Ви благодарам на вниманието.